Добар ден, ученици. Јас сум Анета Сековска Ѓорѓевска, професор по психологија во Средното училиште на град Скопје, Браќа Младиновци. За денешниот час на училница, за вас ја подготвив лекцијата Основни статистички показатели во психолошките истражувања. Психологијата како наука, уште од самите почетоци, била насочена кон мерење на различни аспекти на однесување на човекот. Ја интересирало со која брзина учи човекот, ја интересирале варијациите во интелигенцијата, ја интересирало како мотивацијата делува врз училишниот успех и така натаму. Податоците кои што ги добиваме од истражувањата, ги прикажуваме квантитативно или преку бројки и квалитативно преку слики и реченици. За да ги обработиме, анализираме и презентираме податоците кои што сме ги добили од истражувањата, во психологијата ја употребуваме дескриптивната статистика. Поимот статистика има две значења. Според првото значење, представува нумеричка вредност која означува збир на податоци. Например, просечен успех на учениците во едно училиште. Или обсегот на постигнати резултати кај учениците на тестот на знаење по предметот психологија. Според второто значење е гранка на математиката која представува збир на постапки кои ги користиме за прибирање, презентација, анализа или интерпретација на податоци. Статистиката во психологија ја употребуваме со цел да го развиеме нашето аналитичко и критичко мислење. Со цел полесно ги протолкуваме резултатите од истражувањата кои што ги спровеле други научници и со цел да спроведеме наше истражување и тоа истражување успешно и детално да го презентираме. Кога спроведуваме истражување, ние често се наоѓаме во ситуација да треба да избираме популација и мостра. Популација представуваат сите лица или членови на една група која што ни е предмет на интерес или сакаме да ја проучуваме. Например, доколку сакам да го истражувам размислувањето на адолесцентите во врска со онлайн образованието, тогаш популација ќе ми бидат адолесцентите, сите адолесценти на ниво на републиката. Нити финансиски, нити логистички е изводливо да јас ги истражувам сите адолесценти, односно спроведам мерење врз сите адолесценти кои што постојат на територијата на републиката. Токму заради тоа треба да избереме одреден примерок или дел од таа популација врз кој што ние ќе го спроведеме мерењето и тој дел, тој примерок, уште наречен и мустра, ќе ни биде репрезент за својствата на популацијата. Ќе ни го представува размислувањето на целата популација на адолесценти. Например, од популацијата адолесценти јас ќе изберам еден дел кој што ќе го изберам по случаен избор. И тој дел, односно размислувањето на тој дел адолесценти, за мене ќе го представува размислувањето на сите адолесценти кои што функционираат на територија на републиката. Кога ги презентираме, обработуваме и презентираме податоците, ние многу често ја користиме фреквенцијата или распространитоста на резултатите. Таа ни овозможува многу побрз и полесен увид на резултатите. Ја користиме најчесто како приказ на резултати на бројни или категоријални варијабли, а таа ни покажува колку пати одреден резултат се појавил во некој збир на резултати. Како илустрација имам еден пример, каде што е спроведен тест по информираност на 100 ученици. Во прилог се дадени нивните резултати. Како што можете да видите, ние имаме голем број на резултати кои што се разликуваат помеѓу себе. Немаме прегледност и не можеме точно да одредиме кои податоци сака да ни ги принесе истражување. Најмалиот број кој што го гледаме бројот 8, а најголимиот е бројот 32. Можеме да пробаме преку дистрибуција на фреквенција да направиме една табела каде што ќе ги сместиме фреквенцијата и резултатот. Тука можеме да видиме дека бројот 8, односно резултат 8, добил еден ученик. Резултат 9 добил исто така еден ученик и така натаму. Меѓутоа табелата ќе не биде многу голема и повторно немаме прегледност. Со цел да имаме поголема прегледност и повеќе среденост на резултатите, поголема среденост на резултатите,
Најдобро би било да добиените резултати ги средиме во рангови, односно ги наредиме од до. Бидејќи најмалиот број ни беше 8, ние правиме ранг од 6 до 9. Можете да видите како се рангирани добиените резултати и која е фреквенцијата или со која зачистеност ни се јавуваат резултатите. Овде ќе имаме многу поголема прегледност од предходно. Резултатите исто така можеме да ги прикажеме и графички. Ова е приказ на хистограм, кој што се состои од еден координатен систем, содржан од апциса и ордината. Хоризонталната линија е апциса и на неа ги прикажуваме добиените резултати. На ординатата ја покажуваме фреквенцијата или зачестиноста со која што се појавува одреден резултат. Тука имаме еден многу убав и јасен приказ на добиените резултати. Хистограмот се смета дека од графичките прикази е еден најчист и најјасен приказ. Го имаме и линеарниот приказ на податоци или уште наречен полигон, кој што сите резултати ни ги дава преку линии. Тука исто така имаме координатен систем, составен од апциса и ордината. На апцисата ги внесуваме добиените резултати, а на ординатата, фреквенцијата или зачестиноста со која што се јавува. Со поврзување на пресиците или точките каде што резултатите се поврзуваат, ние ги добиваме линиите и на тој начин имаме приказ на податоците. Податоците исто така можеме да ги покажеме и преку кружни прикази. Најчесто користени се питата од левата страна и меур од десната страна, кои што исто така ни се детални, јасни и убаво средени прикази на податоци. Кога имаме јасно и точно определен предмет на мерење во истражувањето, ние добиваме нормална дистрибуција, како што е Гаусовава крива на нормална дистрибуција на слайд. Значи, на некој начин нормалната дистрибуција е стремеж на сите истражувања. Гаусовата крива името го добива по астрономот Карл Фридрих Гаус и името можеме да ја најдеме уште и под името Звоно, како што можеме да видиме тука резултатите се групираат околу една средишна вредност. И ова е приказ на дистрибуција на податоци кој што би била посакувана. За приказ и обработка на податоци и презентација на податоци ние многу често ги користиме мерките на централна тенденција. Мерките на централна тенденција представуваат едни средишни вредности кои што се репрезент за целата група или мустрата. Како мерки на централна тенденција се појавуваат аритметичката средина, медијана и мод. Аритметичка средина, која што се означува со буквата М, се одредува така што сите вредности на некој збир на резултати се собираат и тој збир се дели со вкупниот број на резултати. Имате пример каде што имаме добиени резултати. Ги собираме сите тие резултати, имаме вкупно 7 резултати, ги делиме со вкупниот број и ја добиваме аритметичката средина. Медијаната, или уште наречена централна вредност, представува вредност која што во низа резултати, наредени по големина, се наоѓа точно во средината. Бројот на резултати, кои што се поголеми или помали од медијаната, е еднаков. Значи, имаме низа резултати, и медијаната ни ја представува точно средишната или централната вредност. Како што можеме да видиме на примерот, имаме четворка како медијана, лево од неа имаме 4 бројки и десно од неа повторно 4 бројки. Мод или доминантна вредност е вредност која што помеѓу резултатите доминира со зачестиноста на појавувањето. Одредена е само со зачестеноста на резултатите. Нема никаква поврзаност со нивниот скупен број или поединачни вредности. Модот го употребуваме кога другите мерки на централна тенденција ни даваат нелогични резултати. Даден е пример, каде што се дадени оцени во дневникот на еден ученик, доколку оцените ни се 2 двојки, 2 тројки, 3 четворки и 5 петки, тогаш нашиот мод или успех ќе биде петка.
Варијабилноста не информира подетално за распространетоста на резултатите на спроведеното мерење. Поточно ни дава податоци за се она што се случува во групата или какви постигнувања имаме во групата. Најчесто користени мерки или индекси на варијабилност се рангот, кој што е многу едноставен, но многу малку точен показател на варијабилност. Рангот го добиваме како разлика помеѓу највисокиот и најнискиот резултат од некоја мера. Како многу поефективен и поточен показател на варијабилноста, ни се појавува стандардната девијација. Таа ни покажува колку густо резултатите од некоја мерење се групираат околу аритметичката средина. Ја користиме исклучиво заедно со аритметичката средина и има смисла единствено ако дистрибуцијата на резултати ни е приближно норма. За да пресметаме стандардната девијација, ние употребуваме следната формула. Меѓутоа, во функција на низино пресметување, ние најпрво мораме пресметаме аритметичка средина. Потоа, аритметичката средина ја минусираме од секој резултат поединачно. Разликата помеѓу резултатите ги ставаме на квадрат. Потоа ги делиме со вкупниот број на резултати и вадиме квадратен корен од целото тоа. Во продолжение имате приказ за пресматување на стандардна девијација, една табела која што е сочината од резултати кои што ги добиле тројца ученици на 5 теста. Најпрво е пресматан просекот или аритметичката средина која што изнесува 3 и потоа се пресметува стандардната девијација. Како што можеме да видиме, кај првиот ученик немаме големи одстапувања, односно мало одстапување, мал коефициент на стандардна девијација, ни покажува дека нема голема разлика во резултатите кај еден ученик или кај групата. Додека пак голема стандардна девијација ни покажува голема стандардна одстапување, ни покажува дека постои голема разлика во резултатите кои што ги добиваат учениците. И благодарам.